Деновиве се разгоре темата околу сомнителните трансакции на ЈП Струмица Гас. Нешто што ние струмичани одамна го знаеме и го говориме. Гром Струмица сака да праша: зошто струмичани плаќаат најскап гас во државата? Гром прашува: колку се вистинити тврдењата дека јавното претпријатие гасот го плаќа над 28 денари по метар кубен, а просечната цена по која Елем го набавува гасот е под 13 денари за метар кубен? Само како споредба, киловат струја чини 4,8 денари за домаќинства, а за мали фирми е 5,75 денари за киловат час. Дали ние плаќаме двојно поскап гас од било каде во државата, дури поскапо и од струјата? Дали е вистина дека и граѓаните на Струмица, всушност, преку СИЕНДЖ систем, партиска фирма на СДСМ и ексклузивниот снабдувач на гас на јавното претпријатие Струмица Гас, всушност ја финансираат оваа опозициска партија од својот семеен буџет? Ги повикуваме надлежните институции во државата да ни одговорат дали ЈП Струмица Гас има соодветна лиценца за дејноста што ја врши, дали е вистина дека оваа фирма работи без лиценца и дека снабдувањето на дистрибуцијата и дистрибуцијата на гас оди, така да се каже, на црно. Уште колку пари ви должиме, господине Заев? Уште колку кампањи ќе ви финансираме без да знаеме?